Мислам, не знам како тоа да го објаснам, но би било добро некогаш и опозицијата да дојде на вакви самити. Знам дека не може, меѓутоа за да ја види атмосферата овде, за да види што значи една држава да седи на масата со најсилните, да го видите премиерот Ковачевски заедно со претседателот Бајден, со премиерот на Велика Британија и да разговараат со заедничките предизвици. Добар карпиол. Премиерно. Е таа можност да ја имаме со Европската Унија, да седнеме на истата маса со најпрогресивните земји во светот и таа можност сега е во рацете на опозицијата. Но би било добро некогаш и опозицијата да дојде на вакви самити. Знам дека не може, меѓутоа за да ја види атмосферата овде. Вие сте дете на двајца учители, на двајца интелектуалци. Кажи ми, кога бевте мал, мало детенце, што сакавте да бидете кога ќе пораснете? Ја немав појма што ќе бидам кога ќе пораснем, стварно ти кажам. Па постариве у тоа време беа, го дочекаа внукот и ми велеа дека јас лично сум зборел, како вика, ѓубреџија сакам да бидам. Ѓубреџија. Замислете, од ѓубреџија до претседател на Македонија. Ова е добро, ова е добро за шилегот. Мислам дека ѓубреџија му фали у градот. И јас лично сум зборел, како вика, ѓубреџија сакам да бидам. Ѓубреџија. Ѓубреџија сакам да бидам. Ѓубреџија. Сериозни се, луѓе, овие работи. Јас не знам како да објаснам дека општеството треба да застане во одбрана на овие лица кои што се неработници. Општеството треба да застане во одбрана на овие лица кои што се неработници.